Добар ден, почитувани медиуми, почитувани граѓани на Република Македонија. Денес во собранието на Република Македонија на дневен ред се најдоа измените и дополнувањата на Законот за основно образование и Законот за средно образование. Клучните измени и дополнувања на овие два закони се со цел да се подобри процесот на екстерното проверување и постигнување на успехот на учениците во основното и средното образование. На почеток би сакал да напоменам дека измените и дополнувањата на Законот за основно и Законот за средно образование се резултат на редовните консултации со засегнатите страни. Со овие измени и дополнувања ќе се излезе во пресред на барањата на родителите и наставниците, а најмногу на учениците во основните и средните училишта. Имено, како една од поважните измени на процесот на екстерно тестирање е воведување на додаток во свидетелството во кој што ќе се наоѓаат резултатите од екстерното тестирање, а не како што беше до сега, каде што резултатите од екстерното тестирање беа во рамките на свидетелството. Со самото воведување на овој додаток, истовремено се воведува уште една измена со која што резултатот од екстерното тестирање на учениците како додаток нема да влегуваат во конечниот успех на ученикот, односно тие нема да влијаат на просекот на успехот од оценките во свидетелствата на ученикот. Токму со овие измени се решаваат недоразбирањата кои што настанаа во јавноста околу оценката недоволен еден во свидетелството, кое што претходно влијаеше на општиот успех на ученикот. Дополнително, резултатите од екстерното тестирање во средното образование, иако нема да влегуваат во општиот успех на ученикот, сепак ќе влијаат при уписот на ученикот на факултет, односно на учениците од основно за упис во средно образование. Како една од клучните измени во Законот за основно образование представува промената на започнување на процесот на екстерно тестирање, односно, наместо екстерното тестирање да започне од четврто одделение, како што беше до сега, со овие измени тој ќе започне да се применува во шесто одделение. Како уште една новина која што се воведува е тоа што новите измени дополнувања на овие два закони ќе се овозможи на Државниот испитен центар да воведе апликација со пробни тестови на кои учениците ќе може да вежбаат и да се подготвуваат за екстерното тестирање кое што ќе им следува, кое впрочем ќе значи олеснување и приближување на учениците кон самиот процес на тестирањето. Со цел надминување на досегашните пропусти во процесот на екстерното тестирање на учениците, со овие измени ќе се овозможи и дополнително уредување на процесот на екстерното тестирање, односно преку годишна ревизија и ажурирање на базите на дадените прашања, ќе се подобри квалитетот на прашањата и системот на екстерно тестирање на учениците во целост. Овие измени исто така предвидуваат и парични награди во износ од 50%, 40% и 30% од просечната нето плата во Република Македонија, која ќе доделува Министерството за образование и наука. И тоа, 50% од просечната нето плата за основно прво место на меѓународен надпревар од областа на математика и природните науки за ученикот и потенциран наставникот, кој што ќе го подготвува ученикот за тој надпревар. 40% од просечна нето плата за освоено второ место на меѓународен надпревар од областа на математика и природни науки за ученикот и наставникот кој што ќе го подготвува ученикот за надпревар. И 30% од просечната нето плата за освоено трето место на меѓународен надпревар од областа на математика и природните науки за ученикот и наставникот кој што ќе се подготвува за надпревар. Како пратеници од пратеничката група на ВМРО-ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија, сметаме дека се работи за многу позитивни измени, кои што, како што напоменав погоре, се резултат на предходни консултации со сите засегнати страни и затоа ние цврсто веруваме дека овие новини значително ќе го подобрат квалитетот на екстерното тестирање, се со цел овој проект реално да ја ослика состојбата во основното и средното образование. Од тука, пратеничката група на ВМРО, ДПМН и коалиционите партнери ќе ја дадат поддршката за измените новие два закони, бидејќи тие значат и ќе придонесат за надградување и подобрување на процесот на екстерно тестирање, а со самото тоа и значително подобрување на квалитетот на основното и средното образование во Република Македонија. Ви благодарам.